Господ зборува вака, небесата се мој престол, а земјата подножје на нозете. Каков дом сакате да ми изградите и каде ќе биде местото на мојот покој, па мојата рака го направи сето тоа. И така сето тоа и настана, објавува Господ, но кон овој јас ќе погледнам, кон бедниот и кон човек со поразен дух, кој трепери пред моето слово, кој коле вол исто како да убива луѓе, кој жртвува јагне исто е како да сече врат на куче, кој принесува жртва исто е како да принесува свинска крв, кој кади исто е како да му се моли на идолот, како што тие ги избраа своите патишта и на душите им се мили нивните гадости, така и јас ги изберам за нив несакани неволи. Ке го пуштам на нив она од што се плашат, зашто повикував, а никој не се одзва, зборував, а никој не послуша. Туку правеа што е зло во моите очи, го избраа она што не ми е по волјата. Послушајте го Господовото слово, вие кои треперите од неговиот збор, зборуваат вашите браќа кои ме мразат и ве отфрлуваат заради моето име. Нека се прослави Господ, па да ја видиме вашата радост, но тие ќе бидат засрамени. Чуј, врева од градот, глас од храмот, тоа е гласот на Господа кој им враќа на своите непријатели. Пред да почне да се измачува, ете, родила, пред да ги почувствува породилните болки, породила машко. Кој чул такво нешто, кој видел такво нешто, може ли земјата да биде населена во еден ден, дали може народ да се роди одеднаш, а штом ги почувствува болките, Сионката роди синови, зар би го отворил јасме чиното крило, а таа да не роди? Зборува Господ. Зар јас, кој го давам раѓањето, би ја затворил утробата, вели твојот Бог. Веселете се со Ерусалим, воскликнувајте заради него сите кои го љубите, радувајте се со него сите кои тажевте над него, надојте се и наситете се на градите на неговата утеха, за да се напиете и насладите на градите на неговата слава, зашто Господ зборува вака. Еве, ке го навратам мирот врз нив како река и како збуен поток богатството на народите. Ке ги носам на раце неговите доенчиња и ке ги милувам на колената. Како што мајката го теши синот, така и јас ке ве утешам. Ке се утешите во Ерусалим. Кога ке го видите тоа, срцето ке ви се радува и ке ви процветаат коските како млада трева. Ке се прояви Господовата рака на неговите слуги и гневот над неговите непријатели. Зашто еве Господ доаѓа со оган, воената кола му е како виор, за да го излее својот гнев во јарост и своите закани во вжарен оган. Да, Господ ќе му суди со оган и со меч на секој смртник, поразените од Господ ќе бидат мноштво. Оние кои се посветуваат и се чистат во градините зад оној еден на средина, кои јадат свинско, нечисто и глупци, сите ќе загинат заедно, говори Господ. Јас ги познавам добро нивните дела и нивните намери, доаѓам да ги соберам сите народи и јазици, и тие ќе дојдат и ќе ја видат мојата слава. Ке им поставам знак и ке ги испратам преживеаните од нив кон народите во Тарсис, Фул, Лут, Мошек, Рош, Тувал и Јаван, при далечните острови кои не чуле глас за мене, ниту ја виделе мојата слава. И тие ке им ја навестуваат мојата слава на народите, и ке ги доведам сите ваши браќа од сите народи како принос на Господа на коњи, на бојни коли, на носилки, на мазги и на едногрби камили. На својата света гора во Ерусалим зборува Господ, како што израелевите синови принесуваат принос во чисти садови во Господовиот дом, и ке си земам од нив свештеници левити, зборува Господ, зашто како што новата небеса и новата земја што ќе ги создадам ке траат пред мене, слово е Господово, така ќе ви траат името и потомството од нова месечина до нова месечина, од сабота до сабота, секое тело ќе доаѓа за да се поклони пред моето лице, говори Господ. Излегувајки ќе ги гледаат труповите на луѓето кои се одметнаа од мене, нивниот црв не ќе умре и нивниот оган не ќе угасне, ќе бидат гнасни на секое тело.